На 84 години Стојан Камчев од Штип е обсесивен борец против митото и корупцијата во државата. Неуморно размислува, пишува предлог закони, убедува институции и сака јавност и сојузници во својата мисија. Тоа значи, сакам да им помогнам на луѓето, чесни, поштени и наивни, кои со векови се експлоатирани, плачкани и понижувани од луѓе нелуѓе, од луѓе без образ, срам, морал и етика, од луѓе клептомани, криминалци, корумпирани и луѓе алчни, егоисти и ненаситни до бескрај на планетата Земја. Поводот за пензионираниот продавач да се фати во костец со ваков предизвик е следниов. Во 2010 година беше објавен календар со стоп на корупцијата во Македонија, одоздола бараме нулта корупција. За овие 15 години, од 2010 до 2025 година, не се мрдна со прст. Сите гласноговорници зборат за мито и корупција. Еден не спомна нултата корупција. Значи, пароли. Со пароли, лажни ветувања и демагогија, држава не се прави. За Камчев има грст начини како да се сузбие корупцијата. Еден од нив е и овој. Бараш 100% камата. Па кој ќе се зафане да проневери милион динара? Не постое. Тоа е крај. Крај на митото и корупцијата.